Глувците во училиштето Панајот Гиновски во Бутел не се од нехигиена, туку од изградба на градинка во близина, велат од кабинетот на градоначалникот на општината. Оттаму тврдат дека искршените врати, ѕидови, умивалници и казанчиња во тоалетите, констатирани во санитарната инспекција, се резултат на недолично однесување на основците. Не е заради хигиената, туку е затоа што во близината на основното училиште се гради нова градинка и тлото малце се, нели, се работи, земјата работи, затоа излегле на површина. Меѓутоа, по појавата на глодарите, прво е испрскано со отров, се содржува хигиената на високо ниво. Тоа што го констатирале од инспекторатот, се работи за одреден дел од школата, односно за еден крак од училиштето. Учениците го уништуваат инвентарот во училиштето, иако претходно беа санирани тие. За жал, повторно учениците се однесуваат недолично во училиштето и искршен дел од инвентарот на училиштето. Директорката нормално си покрена соодветни дисциплински мерки. Од санитарниот инспекторат потврдуваат дека веќе е направена дератизација на училиштето, откако во нивниот извештај констатираа незадоволителна санитарно-хигиенска и техничка состојба, каде освен пајажини по таваните и валкани подови, ги забележаа и оштетените тоалети. Издадено е решение за наредба за отстранување на недостатоците со краток рок во делот темелно механичко чистење и дезинфекција, како и континуирано одржување на хигиената како постојана обврска. Пред почетокот на школската година и во текот на месец септември се вршат контролни инспекциски надзори со цел утврдување дали е постапено по наложените мерки. Доколку не се постапи, следи прекршочна постапка за правното и одговорното лице. Министерката за образование Весна Јаневска пак препорачува во училиштето да се спроведе еколошка акција.